Проект за најдобра пракса за 2016 година. Ова е наградата или пак признанието кое неодамна го доби нашиот пријател и соработник, човекот кој макотрпно се залага за да се подобрат состојбите кога станува збор за туризмот во Македонија. Владо Србиновски, претседател на Асоцијација за алтернативен туризам Балканија. Добро ден, дојдовте. Честитки за признанието. Благодарам. И нас не е задоволство што добивме вакво признание, бидејќи тоа е сепак признание за нашето залагање, за нашиот труд, за нашите ангажмани. А проектот е наречен Albergo Difuso и од тој проект ние од програмата Erasmus Plus 6 луѓе бевме на обуки во Италија, каде што сакавме да добиеме повеќе информации, повеќе знаење за иновативен модел на туристичка понуда со цел да го пренесеме и да го афирмираме и во Македонија. Наку со да вас и за гледачи да ги кажеме што значи тој модел. Тоа се дифузни хотели, така наречени. Почнал да се практикува во Италија, меѓутоа и други земји го прифатиле, како Швајцарија, потоа Хрватска, го адаптирале на нивните потреби. А тоа значи наместо да се гради нов хотел како зграда, постоечките куќи во мали рурални средини каде што селата или населбите веќе се селуваат и не се во функција, а се во здрава кондиција, ги уредуваат на традиционален начин, со традиционалните изглед и внатре комплетното уредување и ги нудат како место за сместување, менаджирано од едно место. Например, местото каде што бевме ние се вика Челано, на 100 км од Рим, еден од тие дифузни хотели беше 19 куќи, ги купува еден собственик кој што не се во функција во селото, ги уредува, ги реновира, ги уредува традиционално како што изгледале и ги нуди како хотел, од едно место ги менеджира. Интересот е голем, бидејќи луѓето повеќе се интересира за сместување во такви услови, бидејќи автентичноста им е значајна, тие биле во хотели најразлични со различни изгледи и бира да престојат во вакви хотели и тоа почнува да заживува. На цела територија на Италија е распространето, а секој пат тоа иде со другите содржини, како што се агротуризмот, бидејќи во такви услови во рурални средини се нуди традиционална храна, традиционални производи, здрави, еколошки производи. И тој модел функционира добро. Примерот од Хрватска е дека на тој начин го прилагодува за своите услови и го применува. Ние, дознавајќи за тоа и во склад со нашите заложби на Балканија, да го афирмираме. Имаме ли тенденција тоа да биде овој модел да се применува кај нас? Мислам дека има автентични села, особено, каде што нели таа автентичност ке може да се пренесе на туристите. Да, има. Ние се обидуваме да го афирмираме, да биде, да ги информираме и другите чинители во туризмот. Например, држевме предавање на факултетот за туризам пред студентите за овој иновативен модел. А за да биде поблиску до гледачите, можам да кажам дека слично нешто има обиди кај нас во Македонија. Примерот туто хотелот во Јанче. Тој има изградено еко хотел, меѓутоа има 3 или 4 куќи купено од мештаните кои се адаптирани на традиционален начин и ги нуди за сместување. Тоа е во помал обем, меѓутоа тоа е многу известно и реално во Македонија да се реализира, бидејќи многу од нашите села веќе можам да кажам за жал исчезнуваат, а се уште куќите се во здрава кондиција и може да бидат применлива и помалку чини. На тој начин ги се врзуваат локалното население да биде вклучено во понудата. Значи, своите куќи ги даваат за туристичка понуда, се вклучуваат во здравните лица кои што секој пат се сервис на понудата како храната и другите услуги и младите кои што би ги менаджирале тој тип на хотели. Значи, сите задоволни на крај. Да, тоа е значи, реално изводливо за Македонија и затоа ние се обидуваме да го афирмираме, затоа добивме признание за тоа наша заложба. Супер. 2016-та како ви изгледаше на полето на туризмот? Еве, би започнале, ајде може со зимскиот период, затоа што тој не е актуелен.
Да, зимскиот е актуелен, еве малце не залажа и не израдува снегот кој што падна. Сите се радуваме и се надеваме, меѓутоа на жалост не е доволно тоа за да можеме да речеме дека зимската сезона е почнет и дека може да се користи. Исто така глобално во затоплување, климатските промени влијаат да овој тип на туризам не е толку користен, експлоатиран, бидејќи многу е кратка сезона. Така како што е кратка сезоната во зимскиот период во Македонија, така е кратка летната сезона, кај што претежно ги нудиме езерата Охрид до Еран Преспа. И затоа нашите заложби, нашите определби во Балканија се да го афирмираме богатото културно, антрополошко и природно наследство на земјата и да и сме насочени на три макросектори како природен, културен и рурален туризам, сметајќи дека тоа е потенцијалот на Македонија, заедно со земјоделието, за економски раст на земјата. Имаме делумно, можеме да кажеме, задоволни сме од нашите активности, од нашите заложби, како ефект од тоа што го правиме. И во минатата година имавме повеќе проекти на тие теми кои што се однесуваат и презентации и обуки на луѓето кои што работат со нас, така да нашиот тек, нашата определба ја следиме и очекуваме уште понатаму да даваме повеќе резултати. Како што реков, значи, зимските и летните спортови, спортскиот, летниот туризам се... Таму има и спортови. Подсвестно ми проработи, бидејќи тековно работиме еден проект за спорт. Ага. И сакав да кажам дека понудата треба да ја збогатиме со активен туризам, кој што пак го опфаќа спортот, како значен сегмент на туристичката понуда. Се повеќе туристите бираат активни одмори, наместо да лежат на плажа. И тој активен одмор во најголема мера опфаќа спорт и рекреација. Сакам да кажам дека Балканија тековно спроведува... На плажа можеш и риби, а си фаѓаш. И тоа, да. Тоа е рекреација и спорт и рекреација. Тековно спроведуваме исто така еден проект со, каже што сме партнери со 8 земји, а спортот е и под име Sport for All или Спорт за сите, каже што ние целта спортот да го доближиме до сите луѓе, до сите структури во своите земји, сите партнери, со одредени задачи. И заканата од неактивност во општеството е сериозна и веќе има програма во Европската комисија за афирмирање на спортот, посебна програма за афирмирање на спортот, за да се потекнат сите генерации од млади до возрастни, како темите спортот кој што придонесува е спортот против агресијата во училиштата. Тоа е стварно голема можност да се формираат млади луѓе кои што... Подобри личности. Да, подобри личности. Спортот за луѓе со посебни потреби, исто така е многу значен за нив. Спорт, било како спорт за сите, исто така. Спортот и волонтерството е значен кој што треба да ги потикне луѓето да волонтират и да даваат придонес во обштеството. Ефективността на работно место заедно иде со активностите спортски. Доколку сме активни, доколку имаме здраво тело, значи ќе бидеме поефикасни, поефективни на работа. Околу новогодишните празнувања, кои зимски центри вака би ги препорачале? Кажавме Охрид и Бирово, веќе пополнети капацитети. Па, да, капацитети се одамна пополнети, веќе има интерес, нашите информации зборат дека има интерес и од блиски соседски земји, од Бугарија доста доаѓаат во Охрид и во источниот дел на Македонија. Холандијани се когаш има исто во Охрид? Ако збориме за туризм, значи оваа година и како и претходните, најголем број на туристи имаме од Турција, а втори по број се холандијаните, потоа се бугарите и србите. Што значи, ако ги погледнеме како статистика, значи опкружувањето околу нас е се традиционални наши туристи и треба да работиме и да ги задржиме, а секако и да ги афирмираме подалеку. За холандијаните мерките што ги прави Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот за субвенции и можностите за што поголем број на авионски конекции, авионски летови до Македонија и надвор Македонија, како и лоукост летовите, направија да бројот на туристи од континуирано расте од година на година, така и оваа година тој број е зголемен и е позитивно. Меѓутоа,
Тоа не е доволно, тоа е во една фаза на раст. Меѓутоа, за да ги задржиме туристите, ние мораме да работиме на збогатување на содржините, пред се, што повеќе различни содржини, што боревме. Активен одмор, активен, тоа што туризам. И мораме да ги подобруваме сервисите, услугите кон туристите, бидејќи порва за секој турист е. И стандардите да ги подигнеме, квалитетот, секако и животната средина за чување. Владо, наградата за најдобра пракса говори дека одлично ја заокруживте 2016 година. Во една минута да ни кажете накусо за плановите кои што ги имате за новата година, може би во првата половина од истата? Имам задоволство да кажам дека од пред два дена добивме нов проект, кој што ќе трае 2,5 години. Одлично. И се однесува пак од програмата Erasmus Plus, поголем проект за стратешки партнерства, каде што сме 4 земји партнери, каде што одредени пракси, добри пракси од Италија и од Австрија, ние сакаме да ги примениме во Македонија, се однесува од програмата ЕКВЕД за тоа е европски кредит систем за звања на одредени професии. Значи, тие што ќе поминат тие обуки и тој што ќе учествуваат во проектот, ќе добијат европски кредит звања за менеджери во рурален туризам и агротуризам и водичи во природа. Тие се звања кредити кои што важат на територија на цела Европа и тие луѓе ќе можат со тие звања да бидат секаде работени. Супер, ќе ги информираме гледачите и за останатите проекти кои што ќе ви бидат на располагање или за кои што ќе работите во следната 2017 година. Убаво да се поминете за новогодишните празници. Благодарам и на вас да поминете убаво. Да се одморите и да. Со нови сили да се дружиме во новата година. Веќе имаме мотивација и се надевам дека ќе има и резултат. Повеќе туристи и туристки. Ќе има. Благодариме.